тоа. Значи, кога се однесува на некој однос помеѓу работодавач и вработен, кој всушност треба да го изнајми својот труд за да ја одработи работата за работодавачот, секако треба да има разбирање. Доколку е ситуацијата обратна, дека тоа е под диригентство, дека тоа треба да се изработи без било каков концепт, веруете ми, одговорноста ја сноси работодавачот. Во еден дел од тие законски прописи стои дека вработен според законот има право да одбие извршување на задача доколку е изложен на непосредна опасност по здравието или по животот кога не се спроведуваат тие мерки на работното место. И тоа најчесто станува збор за страф од страна на работниците. Има ли вакви случаи кога да речеме се случувало ли работник да одбие работа на работно место и да каже дека немам заштитна опрема или евентуално не ми се обезбедени условите? Сте се сретнали ли вие со таков пример? Искрено да ви кажам, не. Во Македонија веројатно, но ќе ви предочам една статистика, бидејќи од 2011, крајот на 2011, Македонското здружение за заштита при работа стана фокал поинт на Европската агенција за безбедност и здравје при работа. Морам да кажам дека е тоа голем успех за нас. Карактеристично за анализите кои ги правеа од Европската агенција за безбедност и здравје при работа, излезе дека сите земји каде што невработеноста е со повисоки стапки, карактеристични се овие неприговарања по однос на условите за работа. Значи стравот кај вработениот дека може да го изгуби работното место, поточно приходот на месечно ниво за чиста екзистенција, доведува до тоа дека вработениот, тоест човекот е спремен да направи компромис дури и на цена на својот живот. Меѓутоа сепак постои закон кој што го штити и во однос на ова прашање. Јас се надевам дека законот и текако ќе заживее и ќе сватат сите заинтересирани страни дека работи самиот закон во интерес и на работодавачите и на вработените. Но највеќе работи во интерес на Република Македонија, бидејќи земете в предвид дека компензациите по однос на несреќите при работа ги исплаќа од буџетот на Република Македонија, поточно од Фондот за здравство. И сега се чини дека на терен очигледно дека според оние или факти и резултати кои што се покажуваат во извештаите, градежниците, односно транспортните работници се оние кои што имаат најголем ризик на работното место. Дали станува збор за невнимание, несоодветна заштита, дали станува збор за работа на црно? Видете вака, често пати тие се најочигледни, затоа што тие се случуваат во градските средини. Значи самиот градежник ако загинува да кажеме во некоја градска средина каде што се врши некоја си градежна активност, според нашата статистика најголем број на несреќи се случуваат во земјоделството. Голем број на земјоделци гинат на своите работни места од превртување на трактор, од несоодветна механизација. Оно што највеќе ме плаши дека можеби и најголемиот број на професионално заболени лица од пестициди, од употреба на разни хемиски агенси се наоѓаат баш во таа индустрија. Ама таму станува збор за самовработување најверојатно. Законот за безбедност и здравје при работа го третира вработениот, го третира работодавачот. Значи без разлика дали е само вработен, дали е работник, сепак нему му се случува. Исто така и еден го напомнавте делот на транспорт. Тоа е еден од гранките кои мораме да посветиме многу повеќе внимание, бидејќи според сегашната законска номенклатура, самите тие несреќи не ги исследува Министерството за труд и социјална политика, туку ги исследува само Министерството за внатрешни работи. А тука ли доаѓа различната методологија со резултатите, различни резултати за бројот на несреќи и за смртни случаи има Македонското здружение, инспекторатот, различни резултати има Институтот за здравје? Секако, ние работиме според европската методологија за статистичка методологија за безбедност и здравје при работа. На тој начин ги концепираме сите оние годишни извештаи кои ги публикуваме на 28 април, така и оваа година ќе го имаме за минатата година за 2011. И можам да ви кажам дека имајќи таа методологија, ние во целост сме компатибилни со европската. Но она што го покажува нашето истражување, поточно нашето исследување на годишно ниво е дека имаме разлики. Тоа е еден од проблемите на кои ние мораме сериозно да работиме. Разлики како невладина организација, разлики како државни институции, разлики како назначени институции кои треба да работат на таа проблематика. Од сега да направиме една јасна дистинкција. Нашите резултати не се јавните резултати, поточно најрелевантните во оваа земја. Нашите резултати се корективот во смисол на тоа дека луѓе треба да посветиме повеќе внимание на овие податоци кои се јавно објавени во медиумите. Никој рековте дека во април ќе објавите дел од резултатите. Ајде да видиме дали имате барем резиме за минатата година. Како се движува? Можам да ви кажам дека и понатаму во Македонија неделно гине еден човек.
Значи, ако земете од прилика дека имаме 53 недели, јас малце помалце од тоа имаме околу 40 на повторно смртни случаи во Република Македонија, кои се случиле на работното место. Тоа повлекува дека Македонија е ризична земја по основна? Да. По однос на тие резултати, по однос на тие бројки, Македонија мора да работи во однос на подигнување на свеста кај вработените, но исто така многу повеќе кај работодавачите во однос на примена на мерките, значи потврдените мерки за заштита при работа. Не може да одиме според принципот тоа никогаш мене не ми се случило, па нема повторно да ми се случи. Не. Во нашава професија несреќата доаѓа еднаш, но кога ќе се случи, таму ставаме точка. Кои се најчести причини за несреќи на работното место? Има многу, но во однос на јас би рекол на делот на необразование, на неедукација. Делот на тоа дека јас сум разговарал со многу колеги од Европа, од светов, значи каков е трендот кај нив. Често пати во Македонија се сретнува дека имаме мајстори кои се разбираат во све. Значи има некој што се разбира и од подигнување на плоча, има од поставување на електрична инсталација, има тој што се разбира и во водоводни поставување на водоводни јазди и така натаму. Значи не може во све да се разбирате. Кога се разбирате во све, тогаш не се разбирате во ништо. Вториот постулат за несреќа е притисокот кој го има секојдневието врз обичниот македонски вработен. А тоа е несигурноста во сопствената екзистенција, продолжените работни часови. Немањето, една од интересните статистики зборува дека луѓето кои имаат договор на ограничено работно време, тоест поточно на ограничен договор, а не на неопределено, дупло повеќе се повредуваат од оние на неопределено. Интересните факти зборуваат во насока на тоа дека ова е комплексна проблематика. Но за да го решиме, мора професионално да му пристапиме. И очигледно едукацијата е многу потребен фактор во целиот овој случај. Секако, затоа и ние започнавме како Македонско здружение за заштита при работа веќе од 2010 година на Универзитетот Гоце Делчев во Штип постдипломски студии по безбедност и здравје при работа. Колку експерти во овој дел има во Македонија? Оние што се обучија на Универзитетот Свети Кирил и Методи, тоа беа оние инженери по заштита при работа, околу 150. Оние кои се здобија со сертификати по однос на стручно лице по безбедност при работа, околу 400. Не ме фаќате за зборува со информации кои ги добивам од Министерството за труд и социјално. И тоа е доволно да се покрие целата територија на државата? Видете, за тој број на вработени, веројатно, тој број на професионалци, веројатно би си го нашле своето место, како што си го наоѓаат сега. Но јас би го посочил, би го ставил фокусот на друго. Стручноста на истите мора да биде во насока на тоа да континуирано се образуваат. Оваа проблематика не трпи импровизација. А што вели законот? Дали сега компанија треба да има вработен за заштита при работа или кои компании со колку број надвработени треба да имаат вакви лица? Значи законот ја дозволува и можноста и да вработите, но во исто време и да најмите. Да. Сите овие стручни лица работат, работат во некои си фирми кои имаат сертификати и вие можете да ги најмите исти. Нема смисла да вработувате, да кажем, ако имате колонијалче, па вие сте едниот и собственикот и оној кој работи преку цел ден, но во исто време треба да вработите уште еден по безбедност. Законот предвидува и глоби од добри 8.000 евра, но на терен оваа казнена мирка очигледно слабо се преминува. 15.000 надзори од страна на инспекторатот се регистрирани, меѓутоа сите тие предмети се губат во лавиринти, очигледно, што во судовите, што како да поефикасна заштита? Во однос на глобите, јас би потенцирал една работа и би ги пофалил тука од Државниот трудов инспекторат. Значи, тие променија својата методологија на работа. Она што го велите дека често пати на терен не се казнуваат луѓето. Не е поентата некого да го казните, а да повторно... Да му предучите, па да го казнувате. Така. Она што они го прават е едукација. Значи, секој онај записник кој ќе дојде во фирма и кој ќе го направи записникот, кој ќе му предочи што треба да направи, кој ќе му даде еден одреден рок да ги санира тие работи, и овој повторно не го направи тоа, тогаш следува казната. Значи, тоа е начинот кој го предвидува самата таа европска... Дали работниците изложени на поголем ризик покрај заштитната опрема имаат право да побараат и некоја надокнада, да речеме, од работодавачите, ако почувствуваат дека немаат услови за работа или ризични ми работното место и така натака? Според закон зборувам. Ова веќе навлегува во сосема една друга. Секако, јас сега би говорил секој оној кој работи на поризично работно место, секако дека заслужува поголема компензација.
Но колку е тоа во пракса, колку е тоа во не би можел да тврдам. Ова не е моја проблематика, така да компензациите во однос на ризикот не би можел да ви ги тврдам и не би можел да ви кажам дека постои некоја формула. Едноставно тоа е пазарот ја диктира цената на работниот труд. Ако постои еден стручњак во Македонија кој работи на одредена проблематика, тој сигурно ќе биде скапо платен. Ако постојат многу кои можете многу лесно да ги замените, цената паѓа надоле. Едноставно не е домен ова на заштитата при работа. Така. Јас се благодарам што вечерва бевте гостин во Без пардон. Се надевам дека на гледачите колку туку успевме да им доловиме кога ставаме возбор за заштитата при работа, кои се правата на работодавачите, кои се правата на Може само една порака до вработените. Многу е почесно доколку нешто не функционира во самото работно место, да му го предочите тоа на самиот работодавач и да му понудите одредено решение како вие би го решиле тоа и со тоа да го елиминирате ризикот, отколку тоа да се приќути и да се мисли дека така треба да биде. Не треба да има опасност по вашето здравје. Нека биде ова охрабрување или за работниците, меѓутоа сепак нека сватат и работодавачите дека нивна обврската го да обезбедат заштитата при работа и безбедноста на работното место. Ви благодарам што бевте уште еднаш гостин во Без пардон. Ние